Како да се избориме против врскаџиите, корумпираните и целиот трул систем? Па мислам, па со протести, па со највлијателното нешто што може ние така заедно да се збереме, па да направиме нешто. Сега системот работи за тие што си зима 100.000 плата, за другите моментално баш не е нај... Колку повеќе зборуваме и ги носиме нештата на виделина, толку повеќе ефект ќе има да се дознае каква корупција владее у државата и можеби тоа нешто ќе зачне. Сѐ додека не постои санкција, ние ќе имаме такви работи. Доколку би постоеле одредени правила кои што би важеле за сите, казни, закони кои што сите би ги почитувале и не би се прегледувало низ прсти на оние кои што се врскаџи и корумпирани. Значи, само строго и закон. Секој што е прекршил закон, кривично да и морално да одговара. Во системот мора да ги пронајдеме луѓето кои се некорумпирани, на одговорни позиции да ги ставиме, да се борат против корупцијата, да се борат против сите овие девијантни појави кои што ги имаме денес. Внимание, зборуваат граѓаните!